страшна сообраќајна незгода во која што изгубивме 46 наши сограѓани. Трет ден, ден на болка, на тага, ден на жалост, во кој што и во овие моменти, во моменти кога тагуваме, во моменти кога сочувствуваме со блиските, со роднините на сите оние кои што загубија некој член близок до нив. Во овие денови сите сме исти. Во овие денови треба да си дадеме најголема поддршка. Токму на оваа тема ќе разговараме во продолжение. Зборуваме со Кадрија Мурич, имам од Исламската верска заедница. Добро утро. Добро утро на вас. Да изразиме сочувство до сите оние кои што изгубија близок и дел од семејството и пријател секако во оваа незгода. Навистина немаше човек кој што не го погоди, не го потресе човечки живот, наши сограѓани. Па, знаете, тоа е една трогателна ситуација да се изгуба толку животи, поготово млади, деца, пред кои бил животот. Сепак, судбината е тоа, тоа одредба на Севишниот Аллах Джелешануху. Им изразуваме сочувство на фамилиите нивни, да го издржат овој шокова, болкава тага. Аллах Джелешану да им помогне со трпение, со сабор, што велиме трпение во превод. А сите сограѓани треба да бидеме тука, да дадеме поддршката, да го дадеме бар топлиот збор, да некој не се почувствува дека е сам во целата оваа. Знаете, поддршката во оваа ситуација е и текако важна затоа што кога повеќе луѓе ќе дојде, ќе ти изрази сочувство, некако ти е полесно, тагата се разлива, помошта од тие луѓе доаѓа на разни начини, секој на свој начин сака да помогне, некој вербално, физички, материјално. Тоа е големо олеснување. Да. Кога ќе почине некој во исламската вера, како во делот на традицијата, на верата, како идат оние денови на изразување сочувство, денови на тага? Да, па во исламската религија имат прописи кои се пропишани во Куранот и во хадисот, во зборовите на Мухамед салаллаху алейхи ве селеме, Божиот пратеник, кои се прецизно дефинирани. Најголемите процеси, односно правила во овие ситуации доаѓаат од самиот пејгамбер салаллаху алейхи ве селеме, затоа што и тој бил како обичен човек и Аллахов пратеник, лице кое губило во својата фамилија животи на своји блиски, на своји членови, на најблиската и пошироката фамилија. Што се однесува до тие правила и прописи и традиции, се врзуваат за исламската вера, за двата извора, Куранот и хадисот, како Мухамедове салаллаху алейхи ве селеме збор и Мухамедовата салаллаху алейхи ве селеме постапка и упатства, која ќе премине особата на оној свет, ние велиме на ахирет, на идниот свет. Ние муслиманите се држиме кон таа куранска арапска терминологија, знаете, и јас ќе ги преведам некои термини кои се непознати можеби на широката јавност. Овие, јас изражувам длабока сочувство. Ние во исламската вера изразуваме сочувство на тој начин што велиме, цитираме делови од Куранот возвишен и на лилахи ве ина илейхи раџиун, во превод тоа значи ние сме Аллаху и него му се враќаме. Изразуваме сочувство на тој начин што му посакуваме на тој што починал Аллах Джелешану да му дадне дженет, да го смести во рајот, а на фамилијата да ја дадне сабор, односно трпение. Тоа е многу важно во овие ситуации да лицето кое губи свој член на фамилија, дали е тоа брат, сестра, не дај Боже, дете, родител, така натаму, да има некое трпение, да има некој свој верски ритуал, обред кој знае да го употреби во таа ситуација, кој е препорачан во Куранот, во исламските извори. Во исламската вера трпението е во овие случаи клучно затоа што човекот не смее да клоне духовно, не смее да клоне психички, не смее да во таа тага изговори некои зборови кои не се прикладни за еден верник. И прво што треба да знаеме, да имаме трпение, е да се помириме со Аллаховата Джелешану судбина, да му патуваме молитви
na Allah Đelešanuhu, da pravime zikr, to jest da go spomenuvame Allah Đelešanuhu vo molitvite, zato što vo Kur'anu veli ela bi zikri lahi tetminul kulub, na vistina so spomenuvanje to na Allah Đelešanuhu vodovite se smiruvat srcata. Interesno nije imamite, sugerirame da ne se pijat lekovi vo toa vreme, vo tije situaciji teški, zato što to je da ni se posegnuva po takva nešto za da se smiri. To je sepak duhovna rabota, to je sepak duhovnost i treba da se oslonime na onoj koji nije dal dušata, na onoj koji nije propišao sudbinata i na onoj koji ni dal lek, a to se kuranskite zborovi koji, preko koji Allah Đelešanu dava trpenje i izdržljivost od tije situacije. Деновите на сочувство, верувам дека изминативе 3 дена биле полни куќите на оние кои што загубиле близок. Како е во исламската вера? Како е организиран погребот? Зошто има таа поделеност? Сигурно има некои објаснувања зошто мажите одат на погребот, жените се дома во куќата. Пак ќе тргнеме поред, сепак хронолошки, која особата ќе премине на оној свет, ние велиме на ахирет, се прават подготовки на тој начин што секој сегмент треба да нагласиме дека е пропишан од пратеникот Мухамед алейхи салату веселам. Алейхи салам значи мир и спас на него. Се припрема лицето кое е починало. Добро. Се odstranova obлеката od него, доле се спушта на пот, која ќе премине лицето, рацете се стават низ тело, се затвараат очите, се затвара устата, рековме се odstranova облеката, доле се спушта на еден чаршаф или некој тенко кебе, озгора се покрива со бел чаршаф и потоа се преминува кон припрема за капењето на умрената особа, на умрената личност. Кај нас тоа се вика гасулхана, тоа е вообичаено до џамијата или во двориштето на џамијата има посебна гасулхана кај што се капе умрениот, се капе умрениот, умрената личност, се замотува во бели чаршеви, затоа што Мухамед алейхи салату веселам, Божиот пратеник, не советувал да носиме бело и нашите починати да ги виткаме во 3 бели чаршафи и потоа се носи во џамија, пред џамија, да се изврши тој обред, главен обред, џеназе намаз. Тоа е молитва која е пропишана во Куранот, во исламските извори, во Куранот и во хадисот. Куранот е Аллаховиот Џелешану збор, објавен на Мухамед алейхи салам, а хадисот е праксата или зборовите на Мухамед алейхи салам, кои се двата главни столбови и извори на исламските правили, конкретно и во правилата кога се однесуваат на погребните тие процеси, како тоа иде, и се носи особата во џамија или пред џамија и се обавува џеназе намаз. Џеназе намаз обавува некогаш реисот, некогаш муфтијата, некогаш локалниот имам кој е задолжен во таа џамија и е важно, многу е важно да што повише верници се соберат да го обават тој обред, затоа што Мухамед алейхи салам рекол во неговите изреки, кога ќе се соберат 100 луѓе, па некојаш рекол 40-60 луѓе или 3 реда, кога ќе се соберат да ја обават таа молитва џеназе намаз, кои веруваат во Аллах Џелешану, не му препишуваат другар во владењето негово, Господово, дека нивната молитва ќе биде примена кај Аллах Џелешану за умрениот. И тоа е многу важно. Тој џеназе намаз. На тој обред присуствуваат само мажите од семејството, близко, пријателите. На тој обред присуствуваат мажите, пријателите, комшиите, кој сака, а можат и жените да присуствуваат позади редовите, ние велиме сафави, редовите на мажите, меѓутоа не се обврзани. Жената во исламот е заштитена, сочувана особа. Затоа што жената не е должна 5 пати да иде во џамија, а може ако сака. Не е должна да доаѓа на џеназе намаз, може ако сака. Не е должна да
dođe na glavna petočna molitva džuma namaz, može ako saka. Dakle, ženite imaju sloboda, ako sakat i ako se slobodni, možete oni da dojdatu na dženaze namaz, samo na grobištата не идат. И од тие причини што култот на заштита постои кон жената, таа останува во домот? Па сепак таа останува во домот, затоа што таа не треба да се додатно потресува и додатно се оптеретува. А тоа реално... Тоа е сепак и машка работа, носене на умрениот, закопавање на умрениот и... А реално не дека не се оптоварува, реални да бидеме, не дека не се одчувствува реално, не дека не најмногу пати можеби. После погребот, жената може во придружба со своите најблиски од фамилијата, кога сака да отиде на вечното почивалиште. Да прочита молитви и така. Добро, деновите на сочувство од тој ден, како понатаму се во исламската вера, пустат ли денови на одбележување на како недела дена, па 30, 40, како буди? Па тоа е малце широк спектар. Деновите на сочувство, тоа добро го кажавте. Мухамед алейхиссалам пропишал да се оди во куќата каде што имало жртва или каде што имало починок, 3 дена по можност, а 7 дена да им се носи храна од комшиите и пријателите. Затоа што пегамберот алейхиссалам рекол дека се тие преокупирани со жалост и дека пријателите носат храна кај пријателите носат храна и комшиите во рок од 7 дена. Добро. А препорака е од Божиот пратеник Мухамед алейхиссалам да се оди на сочувство 3 дена, да не се разлива таа тага повише денови. Меѓутоа, кој нема време, може и покасно да оди на сочувство. Сочувство се изразува со зборовите, како што рековме на почеток, Аллах џелешану да му подари џенет, да му ги подари тие рајски градини, да го сочува од казните на судниот ден, да се цитира куранскиот ајет "Ина лилахи ва ина илејхи раџиун", ние сме Аллахови и на нему му се враќаме на крајта на нашиот живот, и со зборовите на утеха, со зборовите на Куранот, со зборовите на Мухамед алейхиссалам кои се пропишани као утеха, као поддршка, им се изразува сочувство, им се изразува на некој начин да бидат трпеливи. Ние велиме сабор, тоа е главна, централна тема кога ќе ми се случи, не дај Боже таква несреќа, да им објасниме на луѓето дека треба да бидат трпеливи, да се ослонат на Куранот кој е извор на духовноста, да не посегнуваат по некои лекови кои влијаат само на нашата анатомија, на нашиот нервен систем. Ја имам обичај да кажам, не треба во овие моменти да пиеме лексилиум и диазепами, затоа што тоа се одразува само на нашиот нервен систем и тоа ги успорува нашите моторни функции на нашето тело, а не влија на нашата духовност. Така да, сепак треба да се препорача она што е духовноста. Тоа се посебни молитви од Куранот, посебни молитви кои ги пропишал Мухамед алейхиссалам, кои треба да се учат, кои им се препорачуваат на верниците, а што се однесува до деновите на тагување. Вие рековте одлично во вашата најава, тоа се денови на сочувство. 7 дена се носи храна за да се олесни на таа фамилија. Они се преокупирани со смртниот случај, доаѓа народ, излева, се влева во куќата, не знаат понекогаш и главата кај име, луѓето не се наспани, шокирани кога ќе се изгуби некој член од фамилијата, сепак на тој начин им се изразува некоја поддршка и се учат куранските поглавља Сура Јасин, Суре Мулк, се учат останатите курански поглави, се учи целиот Куран, тоа се вика хатма. Препорачливо е тоа да го прави фамилијата, најблиските, роднините и така натаму. Добро, ќе ве прашам, исто споминавте за храната, ова не знаев навистина дека е така, дека комшиите, пријателите, блиските се оние кои што 7 дена носат кај семејството храна. Се подготвува ли нешто посебно за тие денови? Кога се оди на вечното почивалиште, се носи ли нешто посебно од подготовка од нека храна? Во традицијата како е?
Па во традицијата кај нашите балкански муслимани, бидејќи живееме во мултиконфесионално, мултинационално општество, во традицијата на нашите балкански муслимани, дома, во фамилијата се прави алва. На гробишта не се носи никакво јадење, на гробишта се оди, после погребот, после џеназето, може да се оди кога човек има време, кога сака. И пожелно е, ако иде женска особа, женско лице, да иде со некого. На тој начин се заштитува нејзината чест и нејзиниот интегритет да не иде сама, бидејќи она може и да падне во несвест, може да изгуби свеста, емотивно е врзана, може да се пресечат носите од жалост кога ќе го види гробот на својот близък, па е пожелно од тие и идеолошки, и верски, и некој физички, некој причини да иде со некого од својата фамилија. Ве прашав и кога разговаравме пред да се подготвиме за емисијата, колку младите ја почитуваат оваа традиција денеска, се почитуваат ли овие сите, да речеме, верски обреди што се во традицијата, деновите на сочувство од помладата популација? Бидејќи нашите настави на нас имамите, во џамиите се јавни, во фамилиите каде што ќе се случи смртен случај се јавни, ние почесто ги повикуваме и помладите. Помладите идат на верска обука, тоа се вели во мектеп, во џамија. Солидно добро се одазиваат и младите, меѓутоа треба уште по-детално, уште подлабински, по-суштински да се запознават. Меѓутоа, кај нас муслиманите солидно добро, затоа што ние настојуваме да им ги објасниме тие правила и прописи, за да бидат утре и психички, и духовно спремни, а во секоја куќа, во секоја фамилија неминовно ќе дојде мелекот на смртта да му ја земе душата на некој наш член од фамилијата и требаме ите како да бидеме спремни, солидно добро. Не можам да кажам дека е недоволно, меѓутоа солидно добро. Вие можете и да видите некогаш кога се поминува во петочната молитва во џума, дека има доста омладина, се трудиме да ги повикаме, а тие се одазиваат солидно добро. Треба да се почитува традицијата. Ви благодарам што бевте мој соговорник денеска. Ќе искористим уште еднаш да изразиме сочувство до семејствата, пред се до пријателите, до роднините. Длабоко сочувство, Аллах џелешану на жртвите джене да им дадне, на фамилиите ние велиме сабар, трпение, издржливост и да им Аллах џелешану поклони својата милост. Амин, ја Раби.